Дали знаеш зошто се слави 8 март? Мислам дека затоа што секоја жена е посебна на свој начин и е посветена на својата фамилија, на своите пријатели и на сите околу неа и дека еден ден треба да биде специјален за неа. Правата на жените. Тоа е празник на жените. И почитувани се. И ред е да се прослави тој празник со цвеќе, со поклон и така што треба. И по некоја желба да се исполни. Дали ќе биде тоа љубовна, дали ќе биде тоа нешто да се купува за поклон, дали ќе биде некаде да се прошета, важно е да се одбележи, да се прослави денот 8 март, јер тоа е значаен ден за женските воопшто. 8 март е денот на жената. Бидејќи тоа е денот на жената и треба да се слави женственоста и воопшто посветеноста на жената како девојка, како мајка и така. Затоа што е денот на жената. Е, па како не знам, јас сум 70 годишна. Што се случило историски на овој ден? Па во Германија, мислам, Клара Луксембург, тие подигнаја, се подигнаа гласот да равноправност на жените, за еманципација. Знам дека жената на денешен ден се изборила за своите права. Оствариле своите права, претпоставувам, на денешниот ден. Се избориле жените за своите права. Да бидат ценети и така. Иако мислам дека се доволно ценети. И секогаш треба жените да следат својата женственост, а мажите машкоста, бидејќи така тие се компатибилни, не треба да се натпреваруваат, туку да се надополнуваат. Дали сметате дека жената денеска има доволно права? Па сметам, да, да, да. Мислам дека сме равноправни со мажите во сѐ, само не во плаќањето на трудот.